Заврши четвртиот рекреативен аматерски тениски турнир кој го организираше тениското здружение Новак од Куманово. Емануил Ивановски славеше во финалето над Александар Павловиќ со резултат 2:1. На турнирот кој се играше на тениските терени во близина на спортската сала, поради пандемијата учествуваа 16 рекреативци, додека предходните години се надпреваруваа над 30 љубители на тенисот од Куманово. Сакам да се заблагодарам до целото здружение Новак Куманово, до сите тенисери, до сите учесници, до сите рекреативци на град Куманово. Ова е четврти турнир што го организира тениското здружение Новак заедно со Сојуз на спортови општина Куманово. Организаторите најавуваат дека до празникот 11 октомври е предвидено да се одржи уште еден турнир Куманово Open, на кој ќе имаат можност да учествуваат и рекреативци од останатите градови. Ваквите турнири се многу потребни, бидејќи спорт значи поголемо здравје за целата популација. Спорт треба да се поддржува свестрано, значи што повеќе спорт, подобро за сите. Така да, според мене е многу битни. Иако реално немаат некое значење финансиско или во гледна точка на перспектива, бидејќи ние сите сме рекреативци, но сепак спортот е значен. Најдобрите на турнирот добија медали, а учесниците благодарници. Здружението Нова Куманово има за цел да организира тениски турнири, лиги, но и хуманитарни настани.